Најголемите загадувачи од кочанското стопанство и понатаму преку технолошките води ги загадуваат реката Брегалница и помалите притоки, како Кочанска и Оризарска река. Иако истите имаат обврска сами да изградат сопствени пречистителни станици или соодветни системи за приклучок кон колекторскиот систем, тие се уште одолговлекуваат, што значи дека загадувачките материи понатаму завршуваат во реките, каде од време на време предизвикуваат еколошки последици, како помор на риби и другиот животински свет. Тој дел од градот, односно старата индустрија, каде што е пепермил и тие, се уште не се прикачени на колекторот, односно заради огромната количина на вода која испуштат, тие не сакат да бидат приклучени на колекторски систем на пречистителната фабрика и дека тие се обврзани сами да изградат своји пречистителни станици и да ја чистат водата. За разлика од нив, производствените капацитети на фирмите кои работат во така нареченото мало стопанство целосно се приклучени на колекторскиот систем, што значи дека отпадните води поминуваат низ пречистителната станица, па потоа прочистени се испуштаат во Брегалница. Додека лесната индустрија која е целосно преку колекторскиот систем, преку системот за одвод на отпадни води, приклучен на пречистителната станица и сите правни субјекти имат договори со јавното комунално претпријатие и плаќаат надомест за прочистувањето на водата која ја испуштат. А дел од правните субјекти имат сопствени пречистителни станици кои во овој момент и не се релевантни бидејќи навистина водата не завршува нигде на друго место освен во пречистителната станица. За поквалитетна заштита на Брегалница од загадување, неопходно е кон пречистителната станица во Мојанци да се приклучи и општина Виница, како и неколку други стопански капацитети долж нејзиното течение, чии технолошки и фекални води се уште завршуваат во неа, пошто конечно ќе се создадат услови за да заживеат флората и фауната.